Ningen dao dzele na proke di manifestacija dzace dzele di Republika di Krušuva, di dao di augustu, kando ira reskulare tu kasabalu Krušuva. Manifestacija sene aindi dzele tu napoj, idia šice šva scena ši estan, tece kunoj aza jaste protlu om, a kasabalu i Krušuva, domnul Томе Христоски, протлом, а Касабалу и Шиа Комуна и Крушова. Домне Христоски, ги не винет ту редакция, ту скантео Арманеска. Програмата ви е спремна за оваа година. Вие сте повеќе години како директен и организатор, да речем, заедно со членовите од манифестацијата 10 дена Крушевска република и учесник во оваа манифестација. Ке ни објасните за нашите гледачи што се содржи ова програма, програмата за манифестацијата за овие 10 дена. Добар ден до вас, до гледачите на Македонската телевизија, посебно до редакцијата на Влашки јазик. Крушево е подготвено за илинденските денови, Крушево живее во духот на илинденците. Моментално имаме, организираме одржување, чистење на улиците низ градот, до спомен обележјата и слично. За разлика од минатите години, оваа година имаме богата програма, доста богата програма, иновативна програма за разлика од минатите години во склоп на научно-културните средби 10 дена Крушевска република, кои се одржуваат од 1 до 10 август. И тоа започнуваме на 1, можеме да ја презентираме и програмата. Во 20:30 часот, пред споменикот Илинден или Македониум, имаме отварање на манифестацијата со оркестарот на Национална филхармонија и хорот на Национална опера и балет. Потоа следи настапот на танец, настапот на балерината Ивана Коцевска. Во 20:45 часот на местоста Гумења или на платото на Гумења имаме обраќање или читање на Крушевскиот манифест. Моје обраќање како председател на научно-културните средби 10 дена Крушевска република. Потоа започнуваме со целовечерен концерт во кој настапуваат камерниот оркестар од Битола, Тамара Тодевска, Наде Талеска, Виктор Апостоловски, Викторија Лоба. Со тоа во 23:50 часот или околу 00 часот емитување на сцени од филмови посветени на Крушевската република. Со тоа што ќе следи во точно 00 часот импровизираниот напад на градот Крушево и подигнување на бајракот на слободата на платото на Гумење. На тоа втори... е првиот ден, да. Кажете ми, официјалната манифестација, официјалната програма секој се одржува на втори. Кој е покровител оваа година? Покровител или носител на тоа што ќе биде домакин на горе на Мечкин камен е председател на владата, господинот Ковачевски. Ние сме учесници исто така таму на Мечкин камен. Исто таму ќе има настап на некој играорна група, како танец и слично, и ќе има обраќање, кој секој година се случува. Потоа на 3.8. имаме проекција преку сите 10 дена, ги офаќаме сите генерации. Со цел ние да привлечеме се повеќе гости и посетители во нашето Крушево. На 3.8. имаме проекција на македонскиот филм «Хомо», режија на Игор Ивановски Изи, со сценарио на Игор Ивановски Изи и Сашо Кокалов. На 5. е денот на Власите и влашката култура, традиција, негување на влашката култура, традиција и култура во Крушево, преку целодневни настапи, организации на играорни групи, музичко-сценски настапи, тоа ќе се одвива на летната сцена на Гумења, вечерен концерт исто така ќе имаме со промоција, изложба на книги и слично. Се во духот на влашката култура, јазик. На 4.8. да се вратиме, во програмата јас можев да прочитам, има изложба на Зоран Кардула. Како е тоа организирано? Тоа намерно го издоставив, сакав ексклузивно да најавам дека така. На 4. во 20 часот пред споменикот или во споменикот Илинден имаме меѓународна изложба со Зоран Кардула, инспирирана од филмскиот серијал Star Wars и во временскиот изглед на споменикот Илинден. Потоа имаме и диџеј сет на Томи Бојаджи во Крушево так. И со тоа вечерта ја исполнуваме целодневната програма за 4. Изборуваме.
Петти кажавме дека е денот посветен на влашката култура и традиција. Шести ќе имаме Крушевска вечер. Што значи тоа? Целодневен настап на крушевски диџеи, играорни групи, исто така изведба на основното училиште, ќе имаме презентација во Крушево низ центарот на градот и слично. Со тоа исто така ќе исполниме на 6-ти целодневната програма, на 7-ми, 8-ми, на летната сцена, повторно ќе имаме програма за деца со фестивал Весели звончиња на самата летна сцена. Тоа ќе привлечиме помладата популација на гумење и така да доста стана атрактивна локацијата до Крушевското езеро, со тоа што ќе биде организиран и овој дел од градот. На 8-ми, на летната сцена исто повторно ќе имаме концерт на нашиот сограѓанин кој моментално живее во Скопје, Владко Груевски тенор, исто така негова изведба заедно со неговите соработници. На 10-ми, во 21 часот, во училницата пред Македониум споменикот, кој е моментално прогласен за четврт споменик во светот со специфична градба, изложен во МОМА во Њујорк на изложбата, ќе биде училница пред споменикот, или пред самата училница, ќе имаме затварање на церемонијата со Даци Александар. Со тоа Илинден е нашата сила и нашата иднина за сите генерации. Сите сме деца на Илинден и ги поканувам сите заинтересирани да дојдат да не посетат со оваа богата програма, да дадат свој допринос, да чествуваме достојно борци, достојно минатото, но да мислиме на сегашноста и иднината секако. Спомнавте на почеток, се подготвувате. Ке биде ли Крушево подготвено да ги пречека сите тие гости на втори? Крушево е веќе подготвено. Во соработка сме со јавното комунално предпријатие во поглед на одржување на туристичката дестинација, како што е Крушево, во поглед на одржување на сметот и слично. Во поглед на со централната власт исто сме на координација и соработка, во поглед на организација безбедност, движење на возила, движење на безбедно на граѓани по патеки до знаменитости и слично, сето тоа да биде достојно, културно и така натаму. Ќе имаме поставено и редари, ние како научно-културни средби кои ќе ги упатуваат луѓето. Еве денес доставуваме и покани до сите заинтересирани кои сакат да ни дојдат во Крушево и сите заинтересирани кои дополнително сакат да се вклучат во самата организација, се добредојдени. Секоја сугестија, барање е добредојдена за Крушево. Како е Крушево, неизбежното прашање? Има ли гости? Крушево е преполно, се бара место повеќе. Крушево е град на историја, култура, традиција наша, да го промовираме и да привлечеме се повеќе гости, да негуваме историјата, но повторно ќе кажам да мислиме на сегашноста и иднината. Благодарам што бевте гостин во нашата емисија, а ние се гледаме на втори, бидејќи нашата редакција ќе покрива голем дел од манифестацијата и на втори и на петти. Ви благодарам уште еднаш и убави денови, секако. Благодарам за многу години. За многу години.